Скроти си го јазикот. Не му давај слобода која нечиј затвор ќе е, ниту да го пуштиш да лета, оти птица не е, ниту ќе биди. Скроти си го зборот, кој ќе навреди и повреди, оти секој од нас во градите меко носи, кое ако се пресече надве, никој пат целосно не зацелува. Скроти си го умот, кога со црнила ти се полни. Оти мал е патот од умот до срцето, та душата темнина ако ти ја обземе, ден видело не ќе видиш. Скроти си ја раката и не ја пуштај за да удри врз образ кој е нежен. Оти еднаш ако замавнеш, сиот живот грев на себе ќе имаш. Скроти си ја мислата со која некому зло посакуваш, оти злото само еден господар има и ќе се врати кај оној кој во себе го носи, порано или подоцна, во тебе ќе се пикне. Скроти се и скроти во себе се што нечовек ќе те стори. Оти еднаш ако тргнеш по тој пат, не ќе знаеш како назад, до себе, кај себе да се вратиш. Нема збор, нема мисла, нема удар, нема поганлак кој ќе те стори среќен и кој сон мирен ќе ти донесе. Оти што во себе ќе насадиш, тоа во тебе ќе никни и со тоа ќе се храниш. Дур на овој свет си, дур век имаш на земјава. Та животот или медовина ќе ти е, или пелин во устата ќе имаш. Скроти го ѕверот во себе, за тој тебе да не те скроти и да не му слугуваш, оти човек престанува човек да биди, кога злото ќе го стаса, кога злото ќе го навјаса.